Утре на Градски во Штип со почеток од 15 часот, Брегалница ја пречекува екипата на Металург Скопје. Во натпреварот од 31-то коло, Брегалница ќе брка победа без тројца првотимци. Надвор од зелениот терен ќе бидат Душко Андонов, Сашко Ѓорески и голманот Даниел Божиновски. Сините утре во Штип ќе имаат тешка задача, затоа што ќе се соочат со екипа од врвот на табелата, односно на третото место, и е директен конкурент за титулата. Во последните две кола, Металург бележи еден пораз и една победа, како и Брегалница која има идентична ситуација. Покрај оваа средба во рамките на 31-то коло, во најсилното фудбалско натпреварување ќе се одиграт и средбите Евромилк Напредок, Македонија Ѓорче Петров Гостивар, Работнички Вардар, Шкендија Ренова и Турнова е домаќин на Пелистер. Утре ќе се одиграат натпреварите од 23-то коло во третата фудбалска лига Исток. Брегалница домаќин на Рудар, Чешиново Баби, Слога 1934 против Работник Лозово, Каменица САСА е домаќин на Карбинци, Напредок Здравје Радово ја пречекува екипата на Осогово, Тркања е домаќин на Плачковица и Јастибо е домаќин на Беласица. До крајот на ова натпреварување остануваат уште четири кола.